Почитувани гледачи, како што најави во генералната најава, имаме во студио една музичка легенда. Ви гарантирам дека ќе уживате во неговата музика и во неговиот настап во нашиот разговор. Јавувајте се, го имате на располагање телефонот. Ќе можете да комуницирате со нас во студиото и со него. Овој разговор, верувате дека нема да ве остави рамнодушни, е намене токму за оваа структура што сте сега луѓе предпладнен дома и верувам дека ќе побуди интерес и ќе за да се длани се јавувате и да учествувате во нашата емисија. Пред да го почнеме разговорот, еден колаж од спотови, една први неговата биографија, па потоа имаме нешто спотови и така ќе си ја плетеме приказната, имаме добро време на располагање. Ајде да видиме. Своите почетоци Миодрак вели. Во најраното детство го изгуби својот родител во војната 1941 година. Живеев со моето семејство во малото Бујнаковец, или тогаш популярно го вика Млин Балкан. Основно училиште завршив во Негош, сегашно Песталовци, а после основното училиште продолжив во женската гимназија која се наоѓаше покрај реката Вардар и сегашната зграда на владата. Уште како млад ја сакав песната, пее во школскиот хор, паралелно ме пратеше и желбата, дарбата за сликање, ликовната уметност. Како млади често одевме во кино или на игранки, летни бавчи и тераси. Во тоа време се прикажуваа многу музички филмови, а ние ги учевме песните и одејќи до дома се ги подпевнувавме. Во 50-те години многу популярни беа игранките и ние редовно ги посетувавме. Јас тоа време почнав да зачекорувам во пејачката кариера, каде пеев по разни приредби кои се одржуваа во училиштето. Во 1958 година се вратив од армијата. Радио Скопје организираше во домот на градежниците вашите 5 минути со оркестрот на Радио Скопје, а водител беше Ѓоко Ѓорѓиев. Оркестрот го водеше незаборавниот Драган Ѓаконовски Шпато. Вакви приреди се одржуваа еднаш неделно, а салата во домот беше претесна да ги прими сите посетители. На оваа приреда вашите 5 минути за прв пат бевме откриени како млади талентирани пејачи. Се сеќавам, покрај мене настапуваше и сега многу популарниот Драган Стојнич, кој во тоа време беше студент во Скопје. Други кои настапуваа беа Зоран Милосавлевич, Виолета Кричева Томовска, Желчевски, Христо Крстевски, Лјупчо Арзовски и Михајло Апостоловски, и многу-многу други. Ги пеевме песните од филмовите, песните од фестивалите Сан Ремо, од Опатискиот, Белградска пролет, Загребскиот и многу други фестивали. Сакам да кажам и тоа дека многу песни научивме слушајќи и од радиото, кој во тоа време беа многу малку. Јавните настапи се случуваа на разни матинеа, игранки, училишта, факултети, фабрики, местни заедници и културни домови. Секоја година, во месец мај, настапував на општински и околиски смотри со моите колеги Зоран Ѓорѓиев. Тогаш своите почетоци ги правеше и мексиканското трио Манифико во тогашниот прекрасен офицерски дом. Редовно на овие смотри добивав и награди, се сеќавам кога добив гитара. А друга прилика добив и воздушна пушка. Настапувавме и на разни хуманитарни приредби. Се сеќавам на настапите за поплавените во Хрватска, земјотресот во Макарска и многу други слични приредби. Со мене тогаш настапуваа и моите драги колеги Александар Сариевски, Никола Бадев, Анка Гиева, Васки Илиева, Виолета Кричева, сестрите Исијаковски, сестрите Мавровски, Желчевски,
хумористите Димчо Трајковски, Амфи Крстевски и водителот и пејач Никола Автовски. Покрај концертите пеев и во Кермес, каде имав одлични музичари кои ме пратија, Смолски, Тале Огненовски, оркестарот на Миле Вучич и многу други. Пеев и на Средно Водно, Сарај, Златен Брег, како и во Опатија. Тоа беа места многу популарни каде што се собираше скопската младина. Еве што понатака вели Попац. Сите кои бевме наградени на вашите 5 минути, добивме покани да ги реализираме првите пробни снимања за Радио Скопје. За мене како млад пејач, овие снимања беа незаборавно доживување, иако нашите тогашни услови и критериуми беа далеку сиромашни и тешки. Првиот допир со микрофонот во тогашната Радио Скопје за мене беше голем предизвик да ја засекам уште повеќе забавната мелодија. Бев примен и го добив писмото од тогашниот главен уредник на забавната програма, Драган Бојаджиев, кое писмо и ден денеска го чувам се додека сум жив. До пред земјотресот успеав да реализирам околу 25 мелодии, инаку имав снимено повеќе од 50-тина, но, за жал, до денес остана околу 30-тина мелодии. Другите се изгубија во поплавата 62 година и земјотресот 63 година. Во земјотресот 1963 година моето старо радио го немаше. Местото од каде отпочна мојата желба за песната. Три пати се селеше. Многу концерти имавме низ нашата земја. Оркестарот беше преселен во Битола, зашто во Скопје тогаш немаше каде, се беше разурнато. Се сеќавам на убавите погранични средби на кои јас настапувам со брзи забавни мелодии. Било каде да настапувам, публиката ги знаеше сите мои песни и во тоа време бев доста познат и популарен. Учествував два пати на војни фестивали, 20-дневната турнеја по Чегословачка, настапи по Јадранската магистрала со Македо група, која предводеше и свиреше Круме Јовановски. Би ги спомнал и настапите и со ју познатите групи, Корни, Седморица младих, Дубровачки трубадури, Амбасадори и многу-многу други кои сега веќе не ги паметам. Драги слушатели, на програмата е емисијата Антологија на македонската забавна музика. Низ емисијата ве води авторот Гјоко Георгиев. Уште една пејачка страница од тие први страници музички пејачки на македонската забавна музика, драги слушатели. Таа пејачка страница, тоа е мојот гости, нашиот пејач, Миодрак Станојковиќ. На времето, доста време, доста години, беше и мил и драг на македонските слушатели, на македонската публика. Миодрак Станојковиќ. Чудесна нежна сета, сепак пофичо мисла ми лета, колко е убаво покрај неа, но крај волано никако да беа. А ке ли речам, зошто ме љуби, малиот фичо да не го загуби, со секој пакнеш само збори, во твојто срце бензин гори, па уште вели со зборој жарој, очи ми биле како парој, какви сонати и нежни струни, песна е што мојот мотор дзвони. Знам ке си тече, сал мојот мотор добро да влече, а еднаш кога моторот згасне, ани на та љубов знам ке спласне. Thank you.
oči mi bile tako faroj, kakvi sonati i nežni struni, pesna je što moj od motor curi. Ljubov ta lesno, znam kje si teče, sal moj od motor dobro da vleče, a ne znaš koga motor odskasne, ani na ta ljubov znamke splasne, ani na ta ljubov znamke splasne. Počinom je gledati, znači, se voj bliv od ove snimke, gdje će ko otkrivte identitet od našeg gostin, to je Miodrag Stanojković Popac. Dobro dojdete. Благодарам много. И мене ме дири. Да. Видохме многу романтика, многу бавина, почетоците на забавната музика во Македонија. Дали се чувствувате како основоположник на забавната музика и на естрадата во Македонија? Значи, колку време, пред колку време сте направили првата снимка, вашиот прв настап? Видете, во пејачката кариера ме натера, пред вас со сликање се бавев, ме натера филмовите, много музички филмови дела. Извините, тоа време беше кое време? Тоа беше 48, 49, 50. И првите музички филмови било Балмоводи од 50, па Мексиканските, па и све друго, и фестивалите Саремо, потоа Опатија и така натека. Да, почна, ја засекав забавната музика и почна по игранките да пеам вамо таму. Не постоеше матинеа игранки, факултети, студентски домови, местни заедници, ни село Скопје, фактички. Ме вика, Мјодре, ено го Попа Ценего, или према песната Дајана, Марина и така натека. Да, по едно време, ваши 5 минути организира Радио Скопје во домот на градежните работници, каде... Имаме гледач, извинете, очекував. Поведете. Добар ден, поштовање до гостинот, поштовање и до вас, што не ни ги разубавите овие прекрасни предновогодишни денови. Дел сум од животот на тоа Скопје и едино ќе го подсетам гостинот дека ги заборави многу убавите игранки во Средното економско училиште. Ја заборави таа прекрасна сала и оние горе фоајеак од кои гледавме и уживавме. И мислам дека сега овие генерации би биле пресрекни да имаат само пола саат од тоа живење. Јас сум генерација и другар со браќата Ангеловски, со Зафир Хаджиманов, пошто тоа ми беа малчани, и исто средбите кои имавме поред кеот на Вардар, со гитарите, со она младост разпеана, акциите кои во тоа време беа многу активни. Дали сте личност од јавниот живот, дали можете да ни се представите? Не, јас не сум од јавниот живот, јас сум сега пензионер, Лјупка Кисела вода, воопште не е проблем да се представа, али сум пресрекна. Сакам да кажам дека сега моите внучиња, јас буквално ги носам и на плоштад и секаде, меѓутоа тој живот и таа романтика и тоа доживување, никој пат не можам да им го доловам и затоа не сум срекна, што сега мојот град има сосема друг дух, го нема оној дух, ја нема она убавина така, со која ние живееме. Така, еве, токму за тоа, за тој дух, за тие почетоци на забавниот живот во Скопје, разговарање со гостин. Благодарам многу што се јавте, што ме подржувате во разговор. Благодарам на вас, сена и убаво. Благодарам. Погледете. А, се заборавав, ете, господинот Миодрак ме подсети, почитувани гледачи, ние ќе доделиме 4 CD-а на кои имате 30 номери од Миодрак Станојковиќ Попац. Значи, да ги слушате со уживање,
во стилот на ова што оди сега ботонската заднина на нашиот разговор. Затоа јавувајте се на нашиот телефон, ќе добиете првите четворица гледачи, ќе добијат по едно вакво CD, ова е ретко издание, јавувајте се да ги добиете. Значи, господин Попац добро не подсети ова наша сограѓанка, гледачка. Да, веќе е првиот добитник. Да, за животот. Веќе е првиот добитник. Е, сега видете што испуштив. Значи, моја грешка е оваа гледачка да не оставеше телефон или да не побара во... ќе не побара во телевизијата и ќе добие едно вакво CD. Добро, без разлика, ќе доделиме 4. Тука сме. Тука сме, да. Значи, таа не подсети за животот во Скопје, на првите почетоци. Таман на... почнаш да зборува. Повелете. Тоа баш ми е драго што ете се сети и она, че дојше на рети и економско училиште. Во градот, ви кажувам, после вашите 5 минута, во Радио БП, примени, поново на аудиција, Стојниш, Милосавлевич, Трајче Веселинов и Виолета Томовска у тоа време и много други. Тогај во радиото немаме ни слушалки ни ништо. Првите снимки беа едно огромно радио, еди слушалки никакви, немаме ништо. Сигнала лампа и снимавме првите снимки. И тоа е што е, али од љубов и срце е пеано. Много. После секое снимање и... викам, право трчавме на гранките. Знаете што, господин Попац, дайте огледачот. Значи, криво ми е, може би, и нема да истераме разговорот се тоа што сакаме да кажеме од гледачите, но сепак ни годи тоа што се јавуваат. Повелете, имаме гледач, да? Ало? Да. А јас чекам да во програма да ме вклучите. Еве, вклучена сте, господио. Вклучена сте во програма сте. Аха. Да. Ајде. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден. Имате нешто да прашате или за CD-то се јавите? Да, да, за CD-то. Да, да, кажете ми име и презиме. Миленковска Олгица. Олгица. Улица Скупи. Број 605 Скопје. Вака, само кажете ми број на телефонот, ќе ви се јавиме и ќе се договориме како да го подигнете. 3095. 3095. 291. Добро. Фала ви много. Познаете ли гостинот? Од порано. Ако не, јас сум од таа генерација. Е, па значи полн погодок. Ви благодарам многу. Да, поздрав многу на сите таму. Благодарам. Пречено на вашата душа. Пријатно. На вас. Господин Милодрак, вака некој имиња да спомнеме од тоа време со кој се работувавте. Од кои композитори пеевте композиции? Видете, кога дојдов во радиото, ги сретнав Александар Джамбазов, Кочо Петровски, Слобода Николовски, Ана една беше во редакцијата и Джоко Георгиев. Првиот текстописец и познат водител, као што беше, да не зборувам многу емисии, и негови текстови, меѓу кои најпозната му е она емисија што имаше секоја недела. Три гонга, мислите? Три гонга. Да. И зборувам да тоа беа незаборавни почетоци, како да ви кажам, као млад човек бев желен, љубов голема, никош за хонорари не зборева. Али градов, верувајте, не постоеше место каде не пее. Од Треска починав, по местни заедници, технич училишта, економски учителска школа, као што кажа господјата, се сечам добро на терасата у економска школа. Едно од најубавите школи беше, училишта. И женска гимназија, мушка гимназија, местни заедници, ви кажав, ни цело Скопје, Маджан Мало, Пролет, фабриките, Кузнан Суповски, Питу, Цветан, Дивом, Сементара, Стаклара, да не зборам, Джоче Петров, Григор. Како ви откри, како вие дојдовте да, во радиото тогашно да снимате и да ви се даде толкава доверба, толкави композиции, толкави текстови? Сигурно сте биле квалитетен глас, ама, но како, кој ве откри? Видете, на вашите 5 минута се откриле доста пејачи. Едно време, меѓу првите пејачи беа Никола Автовски, Љупка Постолова, Блага Видец и Велко Трпчевски. И покасно снема една генерација, се појавихме Зоран Георгиев, Зафика Джиманов, Блага Видец, ова Нина Спирова си вино, Виолета Томовска и сите овие млади пеачи, ми е вече новиот кадар, вториот. И
така, да во радиото не беше така лесно да се пее. Дикција гледала многу на македонски све песни, така. Али љубовта голема беше. Многу настапи. Да не зборам средби на граници, на сите граници према Бугарија, на сите хуманитарни концерти и секаде на све страни. То се незаборавни места. И сакам да кажам да сето тоа моје траеше пење и на хуманитарни, и на разни средби, приредби, мајски, насмевки, све тоа. И овај околиски смотри, као што кажав, општински смотри. Тоа градот живееше општо со песна. Да ви кажам едноставно, младоста само пееше. На играќите така ми беше драго, од срце пеев. Она што колко може, али се големи бева критериуми. Да, тоа сега да спрашам. Не можеше секој да стане пејач како денеска, не ли? Ние си бевме познати пејачи, обични, звезди немаше кај нас. Обични познати пејачи, популарни, из Македонија често пати кој одевме. Па ја дека пеев, ме види во радиото определува према гласот, према она и таков репертуар. Ја пеев веќеном ведри песни. Твистови, така, натека. И да на неки концерти кај што бев да пеам, често пати ќе се качува млади да играат, знаеш, као сега што прават на бина. И многу ми беше незгодно од моите колеги, вика, се бие, како ќе излезем, вика, после тебе? А ви кај, си пеам, како, али имаш народ кој, мислам, млади кои сака да заиграат. И да, така заигрува. Големи турнеи, многу убави со моите колеги, Виолета, Блага, Трајчо Веселинов, Христо Крсевски, со Зора Милосављовиќ, Грнчаров, Гривор Копров, да. Љупка Димитровска, Блага Петреска. Многу, многу тие младеа, новата генерација што настапи. Трајчо Веселинов и, ви кажам, Диме Поповски. Незаборавни моменти се во младоста, со турнеите и така натаму. Значи, сакам да ве прашам, во радиото тогаш, значи, имаше една редакција која според гласот одредуваше кој песник кој може да ги пее, така? Према пејач. Према пејачите, така? Кој глас во тие, во таа редакција, дали се ќавате? Во таа редакција беше Слобода Николовски, Боде, Говика, Кочо Петровски. Ова снимка ве молам режија, после ќе ја пуштиме. Сега не мора да оди, после која ќе правиме муабет за промоцијата. Да, можете да симнете ова снимка сега, потоа ќе ја пуштиме. Ете, така. Ако сакате малку во студиото на намалете го, добро е. Значи, тие луѓе ја формира таа забавна редакција во радиото. Так. Така, значи, тие од нив почна креацијата на стилови во македонската забавна музика, нели? Потоа се отвори телевизијата, се... Дали почнавте и на телевизија да ги пеете песните? Видете, прво беше радиото единствено. Чиово е глас. Често пати Джоко Георгиев водеше такви емисии и низ Македонија одеше тој глас. А као млад имав љубов кон да си го чујам својот глас како изгледа на радио и све. Пеев многу песни, например, фестивали и Белградска пролет, која беше една песна «Девојката на мојот град». Па беше дадено као «Чие овој глас?». Тешко погодуева. Ме заменуева со бојата на гласот на Джорджо Маријановиќ. А јас сум природно, во животот никош не сум бил на ниједен концерт. Ете, природата си носи своје. И гласот бил сличен, бојата ме гласа. Да. И се јави некој од прилет и доби награда таја касети. Не знам што делеше. Джоко Георгиев. Сега да кажам дека моментите се тие драги, све, али секој се мислел на забава на народот, на младите, на све. Не постојали ни нови години, ни ништо каде ја не бев. Цел живот сум забавлял народ. Да. И бевме многу скромни во тоа. Хонорари, какви хонорари? Тоа беше една љубов, една голема, али несечен град. Земјотрес, па од тамо од Мађари, овамо во Нерези, па од Нерези пак у нова зграда. Много материјали се изгубија.
Drago mi je što prvata kompozicija na Petar Pešev, preda napiše Eden Bakmeš, mu beše koga behme mladi. Ča čujete tu kao crno-bela tehnika. Aha. I negde nastupi u boja. Sakam da kažem, posle to napiša dosta dobro pesni, kao pesna na ljubljenite, a najpoznata mu je Eden Bakmeš. So tekst na Hristo Krstevski od Štipa. I to je, ja često ga vikav, naš modelnjo. Aha. Mnogo dobri pesmi. Znači, tekst od Beše na Hristo Krstevski? Da. A muzikata? Na Petar Pešev. Ovo što napiša koga bih mladi. Da. Potom njegovih pesni imaše bajgi i Beše onaja pesna što je Blaga Videc Beše, Opatija među prvite, prisvirna za Skopje. Kako odi ta, možete malo? To vam je dirnula, ali će ja otpeva malo. Dobra noć, sonuvaj, zadnji nasmeh kidaj mi ti. Dobra noć, sonuvaj, jedna ljubav ti lesni. Gradoš tom zaspije, jedna nadeš ti ke mi dadeš. Zaden zrak, zaden spi. Spi mi, gradov mil. Da, bravo, imate prekrasna intonacija i uštivljivo je. Vremno se setim za mnogo. Dobro, Vaka, da odime se ja su jedan blok reklami. I potom će go počinu istoriju. I malo tu da se olabavim. Da, ajde reklame reći. Počitovani gledači, tije što ne sledite, znajte da kada razgovarame so Miodrag Stanojković Popac, naša ta pop muzička legenda. И ви ветивме дека ќе доделиме неколку CD-а ако се јавите на нашиот телефон 2581 450. Господине Миодрак, спомнавте многу имења во на почеток од ваш од почетокот на вашата кариера и од вашата кариера, но мислам дека никој не се сети да ве собере еден ден сите на еден куп, да одржи еден гала концерт со вас, познатите и големи имења на македонска, на, од почетокот на македонската поп музика и естрада. Како го коментирате ви тоа? Често пати имав позивница да бидам гостин во радио, ноќно радио. Бев со многу новинари, од Джоко Георгиев, Гиш, Алек, Гордана Георгиева, Димитар Чемков, нашиот први диджокеј Мице Бошковски, пота Ванчо Димитров и многу други. Имаме гледач, извинете. Да, да го чуваме. Повелете, да. Обожавам и Димитијала. Ви благодарам. И обожавам да слушам така од некои постари времења. Така. Јас сум, може би, генерација малку посленив. Имам желот да добијам едно CD од тие времења. Ќе добиете, ќе добиете едно CD-то. 30 номер има од Миодрак Станојковиќ Попец. Така, така, така. Има да уживате, ова е раритет. Што е спасено. Што е спасено, значи што е зачувано. Има многу ваши снимки што ги нема во фонотека. Поплави, земјотреси и селења. Господјо, кажете ми го името и телефонот. Гордана. Гордана. 27. 20. 27, 81. 405. 405. Така. Гордана, добитник сте на ова прекрасно и ретко CD. Могу ви благодарам. Ви благодарам и вам. Остра се лево. Значи, рековте, господине Попац, дека не се сети никој да ве собере вака. Во ноќни емисии често зборувам. Една зборувам за еден великан наш, Драган Джаконовски, кој беше во болница во вечер. Дај, викам, да се собереме еднаш, не за два дена, три. Година дена, не година, за месец-два не се спреми да се повикат од Зора Георгиев, Нина Спирова од Белград, Зафир и други, Лјупка. други Лјупка Димитровска и много и од Скопје, да, да. Да се напредна концерт за век и вековито. Ние кои сме живи, бидејќи они пред нас заминаа, него да остане легенда како се некојаш пеело.
Niko ne se nafati, nijedan menadžer. I inu urećenu emisiju sam poruka. Možda bi to nekomercijalno. Ne znam. Ima me gledac. Ajde, da ne čeka. Ne čeka. Alon, da, izvijete što počekate. Povelite. Alo, dobar den. Dobar den, da ima me. Pozdrav do vas i do vas i od Gustin. Mnogi stakam ovije pisnje, gdje obožavam. Pa bi stakala, da, ako može da se dobije jedno. Kje dobijete ime to i telefon od? Valentina Boškovska. Boškovska? Da. Povelite telefon od? 239-138. 1, 3, 8. Ovdje ima 6 brojke. 239-138. Može mobilnijat, pošto ovo ne je moj telefon. Može, davajte mobilnijat. 078-078. 220-335. Ušte jednaš da molam? Molim? Ušte jednaš? 078-220-335. 3, 3, 5. Vi blagodam što se javite. Početujem gledati, ostane ušte jedno CD da dodelime, koji će se javiti, go dobije. Dobro. Dobro. Svega odime na vaka finalni del od... Vi kažu vam, ne se najde, den denes nikoj. Makar ne zamerujem što dovađa to do zgora od sekade. Nas nikoj ne naviknuo nikada. I sakam da kažem jedna kratko. Jas su ko čovjek takov da znam koga je dosta. Zaminuvam od moje to penje, od moje to vtora ljubav, 70. godini. Zatim na slobodi, 670. godini. Penje to je prva ili vtora ljubav? Penje to mi je vtora ljubav. Dotika se vraćam na prva ljubav, slikarstvo. I deneska mi je drago što mnogo u kući stanovi gimat mojte slike. Da je krasa doma i tamo se na svijek umetnik očite u nego. To mi je drago. To, tu kad se vratim. I nova promocija mi je draga što mnogo gosti, evo će vidite od promocije. Svega će vidjeti promocija, to će ja najavim me baka. Znači, da, mnogo gosti ne dojde bolni se i jedno takav moji kolege, a mnogi kolegi dojde, drago mi i gosti i opštene gradov koji dojde, a jako je vreme to taka. Si odvojio vreme da mi odadate jedno poštovanje, jedno priznavanje na jedno vreme. Tako. Za jedan čovjek pod naslov, sama ta emisija i mislim, promocija se vika Beše našeg Skopija. Da, to se održa mi nati od ponedeljka, od Domodna armijata. Da. I s od završivanja to na pejačkata karijera, znači se vraćate na vašata prva ljubav, na slikarstvo. Da. Сега ќе ги пуштиме инсертите од таа изложба, од таа промоција и можете и да ги коментирате. Ајде режија да видиме како беше. Еве Виолета Томовска ја гледаме, вие ги примате. Влада Петревска, да? Повелете, коментирајте. Ево Панче од Манифико. Панче од Манифико, да? Невена, вика, ми се извини болно, беше, да може да дојде. Еден дел од Манифико. Tamo ja gledam, mislim da je Sonja Karanđulovska, tako? Nema i vidot ni izbega. Priroda je to. I svega doma se zanimavate su slikarstvo, tako? Su slikarstvo nosam naočari normalno, jedno petica, a želba golema, ljubav golema. Tuka mu utehate navađa. Tako. A da li na ovije snimki ima djel od vašite slike? Ima. Ja vidite na promocijata na... Ovo biše na promocijata na CD, to na ova CD što god dođe. Da, posle ima na izložba, otvaranje izložba, evo je Violeta. Dođa, drago mi biše, od Jukebox snimava u 10 sat sa pajve, mi sam snimala i pravo došle večata na jedna čest da mi je odreda. To je mnogo drago. To je ona naše vreme. Dobro, da li možete... Evo Irena. Irena Spirovska. Da. Jednak prekrasno voditelj. Slave Dimitrov. Slave Dimitrov. Eno mojte sliki. Jedan djel. Slika sliki. Slika sve. Realista su, ali i moderno za mladi. Ovo je Silvi Ben. Silvi Ben. Da. Sve kako kažete kao... Evo Ivacu. Slika od sve.
realni zaboci pojiše slikam realizam, gradski park, grad od Skopje, općinski do mosta, tije naši spomeni, kako bilo nekad poštovo. A i sve to moderno ovakaj za mladi, to je moje vreme. Na jedan način ostanava, tako. I drago mi je, eto, vaša televizija, što ima možnost da se vidi nešto što je taka izlagana videlina, jedna tajna. Da, dobro, vidite ovako da prokomentirame svega. Znači, stilovite u vaše vreme i svega se sosema skrotivni, sosema različni. Kako vi komentirate svega ovdje novi stilovi, novi scenski pojavi i tako na tom što ste prisutni na estradu, da li može da se napravi neka sporedba ili ta sporedba je nevozmušna, što mislite? Može da vi kažem ako sveko je vreme side da bide poarno, oni se bogati so mnogo poarna tehnika i sakam da kažem možno ti se takvi srećna generacija vo muzikata bar. Vo drugo, zdravlje, vreme nosi svoje. Da. Dodeka vo muzikata se mnogo napred, normalno eho, ali ne mi se dopaga festivali sve na playback. I ona druge, orkestar, dirigent, sve drugo. Da. Kao Sarajevo proba so promociji, mislim so playback, se vrati na orkestar. Dobro, evo, pak ušte jedno prašenje. Početocite na ta vaša generacija, na zabavnata muzika, da li imate nekoj primjeri od jedljanskata muzika, od evropskata muzika, da li se obiduvaše toj stil da se imitira ili da se dostigne vo toa vreme preko kompozicijite što gi pevte vi i što gi komponira našite kompozitori? Pa glaven beše orkestar koji go stvori, reče si Dragan Đakonovski, so skromni instrumenti, nemaše ni instrumenti, nemaše ništo, koji kako se pozemuje o četvrstvi svjesne vodobna milice da za neki instrument sostavi od domotna armija sofiharmonija za koncert nekoj. Skromnost beše početak sve, a inače se sviraše svekakva muzika. Džezot malce beše, normalno se srade 50. godine, posle se pojavi kao džez, a Dragan Đakonovski mnogo obožavaše džez muzika. Daje ceneše od sve. Inaku ja imam među prvite pesni, posle koga bem mlad, New Orleans, ta amerikanska pesna, pesme od svekade, Sarajevo najviše. Cijel svet go čekaše Sarajevo, posao Patija, Belgradska prolet, Zagreb i tako da, i Skopski počna posle festival koga ja više rekov do gledanje na ova umjetnost se vraćam na prvata moja ljubav slikarstvo. Da. Da li gi prevedujete tekstovite ili gi pevte u original od Sanremo da rečeme? Vo to vreme na strani jazici ne možeš to da se peje, ni granki pejehme vamo tamo, додека текстописецот незаборавен Джоко Георгиев во секој време, за секоја песна многу бргу правеше препеви едно друго. Хочу да се ја се сечам Чотори Фиока, ми е драг, од која песма сакаш текст? Мене ми е драго, тоа не описува е нешто. Во многу разговори кога настапува Шпато по телевизија, да, и многу негови врсници се го наведуваат филмот Бална вода, дека тој извршил огромно влијание врз стилот на, да? Тоа заборави да кажам. Ко се ја памтам, јас сум го гледал 30 пати. Аха. Некој 40, 50. Него ко се се сеќавам, киновардар имаше хол, да, каде е отворат врата и он гледа и пишува ноти. Прв го сим на Балмовод искрос музика. Од слушање? Од слушање. Абе, не могуче нешто. И голем кинджија беше, биоскопджија. Упаљачи, магнетофони, све чачка, све го интересираш. Еде голем, голем, голем човек. Кој ноќе и ден ја аражмани, од Сарајмо, било каде че го симне одма. За секој пејач знаеше која песна му лежи.
i vi kažem da nemoguće, nezaboravno ni odat golemi ličnosti, kako glumci, kako pejači i tako na tako. Ja sakam da ova generacija da produži na to. Nije stvar zvezdi ko će kažet ono. Mi smo bile poznati tako nešto. Ne je to. Bitno je da nova generacija im je ovozmoženo da dada sve o sebe za porno, da snima sve to na stereo zvuk sa boji, onak i da ti je glas malo, može sve da bide ubavo. Ali to je tako. Sve si ima svoje. Naše vreme bilo naše. Čisto narodno, čisto ono. Mi je... Izvinuvam, mi osim kinoto, korzoto, sporto i matineata i grankite, to je ni bila četiri naj ubavije raboti u životu. Nema, bilo veselo, bilo na korzo odmah sa nekoj film ili futbol diskutira me, znaš, arka veselo. To je bilo jedno šetalište koje Jugoslavija se čudeva, da je bivša Jugoslavija. Od Kamen Most do... Da li možemo da kažemo precizno koja je prva ispejana zabavna pesna u Makedoniji? Da li je to na Nikolaevski Bobi? To beše, da ne prekinu, prvo Blagoje Karađule peše zabavno Gitaro moja, a prva među koje beše Kaži šta što ostavi Nikolaevski, potom ide Blaga Videc, pa Ljubka Apostolova su Skoplje, za Skoplje pe ovu pesmu. Ljubav ti sladak son, velikotrpčevski so Ljubka Apostolova. To se nezaboravni pesni makedonski kod čostanstve. Mnogo mi je žal što jedna golema emisija je snimana Muza, a po skraćeno muzičko-zabavna emisija, koja je piše režisar Božeda Todorovski Bodle, pokojni. Urednik beše Dimitar Masovski. Tuka beše plejada na naša ta zabavna muzika makedonska. Od Videc, od Avtorski, si tebe živi, velikotrpski, pa do pomlade generacije, sve do ABCD, koja je prerasna v Obizbes. Na kraj se sjećam ta emisija, završuje Bobi Avtorski na gitara, Ljubov ti sladak son. On je započeo da peje, si te peje i završuje ta serija. Troja nema. Šteta, nema, ne može da se ne je filmovala, ne dokumentirana, ne je sačuvano. Srce me boli kada gledam Belgrad da. So svoji ovija trezori ili Zagreb so magazin ili Ljubljana. Mi je nemam istorija. Mene mi je žal. Možda negdje nešto ima, ma to je ništa. Bizbes mi kaže u dolu podrum, ovaka jedva najdok me nešto. Ovdje ima ovo moja emisija. Učiteljke mala i nekaj. Ja bih kažem, mnogo me boli za ovaj grad. Pa i mi je vredi me u Makedoniji, majkom. Mislim, ne ja, nego narodom. Može sve da da na sebe. Ima talenti u sve. Prvi te, pa ti kažem, ti si mlad, možda ne si bil ni roden. Prvi te deviziji išle od Makedonija, od Pamukot, od Tutunot, od ona za Jugoslavija. Bogata zemlja, sočarstvo. Dobro da se vratimo na naša tema. Koja godina biše ta emisija snimana što velite bio deka ne može da se najde, deka ja nema? Pa da vi kažem, po vraćanje to na Masevski od Belgrad, 70. ili nekoj, mnogo ba beš, serija beš. Pod koji naslov ne sećavate? Vi kažu, Muza, a ja imam vesnici, ne znam ova emisija da li ima, možda ima u DVD to, negde. Sakam da vi kažem da kada god odem, bilo na granica, bilo kada, da tuka ima pod naslov Muza Večače gledateljika, prva zabavna muzička emisija. Mene mi je žal, plejada na naši pejači. Tova istorija, ja ne možem da shvatam kako može da ne se čuva. I da vi kažem pravo, za zabavnata muzika malku se gledaše. Nekako, ne znam. Poveće narodna to se forsiraše, misli? Da, bi rekao imahme dobri sostavi, 5-6 narodni, pa zabavni tancovor, ništa nema. Vidite, može bi zato što makedonskata zabavna muzika beše žestoko konkurirana od srpskata i
бивши Югославската музика в Басанска, да? Али все пак ви кажам дека и немаше мислам инструменти, немаше ништо така. Бевме скромни, али все пак го забавувавме градов и Македонија. Да. По неколку пати оде. Секаде. Тоа беше љубов голема, ја ви кажам неописиво, не можам да се зборови да кажам. Дали соработувавте со другите студија, Белград, Загреб, Лјубљана, одевте ли погостувања, размена? Обавезно, извини што те прекинувам, обавезно ви кажам, пред да почнам да снимам све, се представуваш, јас сум тој и тој, работам тамо и тамо, и ти ја пуштат песна. И мене ми ја пуштила преко Белград размена, Малечка, од Марија Радич, од Хрватска, од фестивал Загребачки. И овај, ми се јавуе, Белград пушта, вика, меѓу ових пејача, покрај Караджуле, нису живи по земјотресот. Ми се јавува од Мађарска, од Румунија, на работа, добијам писма, дали сте, ако се живи, јавите се. Така ме дирна, многу работи. Сега да кажам, многу ни отидоја материјали, тоа е несречна земја. Те поплави 16. ноември 62. Па и овој земјотрес, па и ова време. Господине Попот, разговараме... Нема крај на мојот. Нема крај, а веќе помина еден час. Да. Многу бав разговор, многу разговор с Богата Небе, со, вашите, со вашата музика, со вашите Само слики. Само сакам да кажам, да? Извини мал. Повелете. Многу ми е драго што мора да остане овака, викам, зашто дотиде со мене и со многу што отидува? Нека остане оно што знаеш да се чуе, да знае дека се ме постоеле. Не само ја, сите. Да. Благодарам, благодарам што гостувавте во нашата емисија, што во овој ладен декемврски ден ни дојдовте по овој мраз, но сигурен сум дека гледачите се задоволни од овој разговор и од тоа што е, од нашиот разговор и тоа што го презентиравме, што беше во врска со вас. Да ни дојдете пак во блиска иднина. Само здравје. Еве сега пред нова година се надевам дека точно го погодивме времето на ваше догостување во нашата емисија. Многу ви благодарам. Така. Ја ви кажам, радост одазов, негде да кажам, она истина за нашата забавна музика. Добро, не кажавме се. Благодарам многу. Немам ма тоа е не... Да, ќе кажем, има време, ви пожелам и други че здравје и живот. Почитувани гледачи, благодарам за вниманието, до гледање и пријатно.